А јас верувам дека и денеска оваа тема, која што не е непозната, исто така ќе допринесе за јакнење нашата вера и за тоа да извлечеме некои одредени поуки за нашиот живот. Знаете, секоја една тема може да биде толку широка да можете да опфатите од различни правци, од различни аспекти и да дојдете до некои значени поуки за животот. Така да темата, кој што кажав, не е непозната, но е битна и станува збор за еден доста расширен, голем проблем, кој што еве денеска ќе се обидеме да видиме дека навистина е многу голем проблем и да изнајдеме решение, начин како да го решиме тој проблем. Да ве прашам најнапред, секој за себе ќе одговори. Дали ги држиме сите Божји заповеди? Тоа е едно од препознатливите елементи, показатели на црквата на остатокот. А која од тие 10 заповеди ви е можда, да кажеме така, најтешка за држање? Тоа пак секој за себе, нели? Меѓутоа, ја верувам дека ќе се сложите со мене дека најтешка е 10-та. Која што всушност на некој начин ги опфаќа сите. Таа е единствената, ако гледате, која што задира длабоко во срцето. И можете да кажете како богатиот младич, се држам јас, и тоа пред луѓето да се гледа на вас, дека држите сабота, дека ги почитувате родителите, дека не крадете, не лажете. Меѓутоа, Господ може да погледне во внатрешноста на чашата, така да се изразам, па да види дали е таму чиста. Од надвор може да е чиста. Значи, навистина оваа заповед, еве да ја прочитаме, Излез 20 глава, значи 2 Мојсеева 20 глава е една од, така да се изразиме, ако човечки гледаме, сега да земеме да запнеме ние, да ги држиме заповедите, таа е најтешка. Ништо не е тешко за Господа, ништо не е невозможно. Ако сме во Господа, тогаш ќе ги пееме, не само што ќе ги држиме. Меѓутоа, зборувам човечки, значи ако земеме сега да се трудиме да ги држиме, навистина оваа 10-та е најтешката. И еве да прочитаме 17 стих од Излез 20 глава. Не го посакувај, не ќе го посакуваш овде вели, значи не го посакувај домот на твојот ближен, не ја посакувај жената на твојот ближен, ни неговиот слуга, нито неговата слугинка, нито неговиот вол, нито неговото осле, или магаре, ништо и да е што му припаѓа на твојот ближен. Дека ова е голем проблем и дека можеби не сме ни свесни дека го имаме, ќе видиме дека е така и дека навистина овој проблем и знае да биде многу опасен, односно оваа мана, слабост, да ја наречеме. Ево да се подсетиме сега, кога веќе го спомнав богатиот младиш во Матеј 19 глава и неговата средба со Исуса. Често пати го спомнувам овој пример, еве сега ќе видиме можеби нешто ново кое што навидум не сме го забележале, а ако даде Господ живот и здравие следната сабота, пак повторно ќе се навратиме на овој случај, ама од друг аспект. 19 глава Матеј, од 16 стих, знаеме дека доаѓа, се среќава овој богат младич, млад човек со Исус и му вели што треба да правам за да наследам живот вечен. И да не читаме се, Исус што му вели таму, го знаеме случајот. Го упатува на заповедите. Младичот го прашува, а кои? И внимајте сега, Исус вели, не убивај, не прелюбодејствувај, не кради, не сведочи лажно, почитувај ги татка си и мајка си и љуби го својот ближен како себе си. И момчето му вели, сето тоа сум го пазил од младост. Дали забележувате? Не случайно Исус ја испушта 10-та заповед. Тој му цитира 4, односно 5 заповеди од втората плоча. И видите како, не кради кој е? 6-та. Не прелюбодејство е 7-ма, односно не убива е 6-та, се извинувам, не прелюбодејство е 7-та, не кради 8-та, не сведочи лажно е 9-та, и сега се префрла на 5-та.
6, 7, 8, 9, оп, 5. И остава 10-та неспомната. А тој е токму проблемот што го имал овој млад човек. И тој потоа ќе му каже, а да не фали нешто, дали нешто ми недостига? Како да знаел? Предчувствувал дека сепак не е се како што треба. А вели, ја од младоста ги држав сите заповеди. И Исус потоа му вели, значи со други зборови, оди дај се што имаш. Неговата слабост била алчноста, лакомоста, како да ја наречеме, односно посакувал. И имал, и посакувал. Обично е така, никогаш не е доста. И денеска живееме во едно такво општество каде што имате разноразни желби за повеќе, за поубаво, за поинакво, за ново. И знаете, баш тука е проблемот. Не дека ние посакуваме нешто, него посакуваме да тоа биде туѓото, или односно да биде повеќе од другиот. За оваа слабост, за оваа мана, за овој греф, Библијата не предупредува. Лука 12:15, отворите во Лука 12:15, стихот вели, внимавајте и чувајте се од секоја користолюбие, односно алчност или лакомост, зашто животот на човекот не се состои во изобилството на неговиот имот. А денеска живееме во еден материјален свет каде што ќе заклучите само едно, дека како да животот се состои од тоа што повеќе имате. И не станува збор само за пари тука, значи за разноразни глупости, непотребни. Имавте прилика, може би некој од вас отишел, јас не отидов, се още не сум отишел, во Карфур, значи новиот хипер, како се вика хипер? Карфур, добро, Карфур, како и да е. Хипермаркет, значи не е супер, ама е хипер. И гледате како луѓето се испотепаат таму за тоалетна хартија и за што ти не е во ред, мислам, тоа е потреба. Ама ќе отидете и сега не е супер, ама е хипер, знаете рекламата како оди, па во супермаркет ќе отидете да побарате 5-6 работи ви требаат, ама ќе испаднете со цел вагон нешта. Зошто? Па това не така работат, значи на тоа работа, знаат како да делуваат. Или тоалетна хартија, во ред, ефтина, 50 денари, што знам, па не 2, 4, 6, 8 ги наполнили количките и будка. Да прашам, зашто економската криза? И тоа, економската криза ги погаѓа точно западниот свет, најбогатиот свет. Зошто? Како прво заради алчноста на банкарите. Прво. Ама второ, и ние не сме подолу од тоа, заради нашата алчност. И сакаме да имаме се, сака да имаме повеќе, сака да имаме нешто ново, па нов лаптоп, па ова, па она, се нешто ново. Како да стариот нешто, може би послаб, не вреди, треба да бидеме во тренд и така натаму. Или пак сакаме да постигнеме нешто побрзо. Знаете, сетете се, нашите родители ним требало 20-30 години, може би некои се мачели да изградат куќа. Ние сега сакаме да изградиме за 5 месеци. И пошто немаме кредит, и после, ти кредитна криза. Зарем не е тоа затоа што посакуваме? Посакуваме убава куќа, посакуваме убава кола, некој посакува убава жена, некој. Многу работи има, што може да се посакуваат. И на крајот доаѓаме во една ситуација кога многу малку денеска имате задоволни луѓе. Сите се од нешто незадоволни, нешто им фали, нешто немаат што сакаат да имаат. Значи сите нешто посакуваат. Видите колку опасен е овој проблем. Че имате луѓе со премногу желби, а премногу желби неостварени и затоа имате премногу незадоволство. А среќата се бара и на погрешни места. Видите што вели Псалм 37. Псалм 37.
4 стих. 37:4. Сета твоја радост нека биде во Господа. Тој ќе ги исполни желбите на твоето срце. Интересно, значи, не е лошо да посакуваш, да имаш желби, ама зависи какви се. И видите како вика стихот. Сета твоја радост нека биде во Господа. Ако твојата радост е во Господа, а таму е вистинската радост, пазите, има разлика меѓу радост и среќа. Радост е состојба, среќа е чувство. Ако твојата радост е во Господа, тогаш и твоите желби ќе бидат според Господа, и Господ ќе ги исполни сите желби твои. Ама луѓето среќата или радоста ја бараат на погрешни места. Мислат дека ако имаат повеќе, ако имаат iPhone нов, ќе бидат посреќени. Наистина е опасна е алчноста или лакомоста. Мнозина не знаат дека ја имаат, затоа е опасна, како што спомнав. Еве да отвориме во Броеви, ќе видиме еден пример. Талкале низ пустината, израелците им се пријело месо. 11 глава, Броеви, значи 4 Мојсева, од 4 стих. И не само месо, не само месо, прашам. Од 4 стих, 11 глава. При дојденците среде нив ги опфати лакомство за јадење. Видите, значи може човек да биде алчен и за јадење, да посака, како Исав. Со леката. Видите, дури на леке човек може да падне, а камоли на, како што викаше јаде некоја свинска печеница. А и израелците пак почнаа да се поплакуваат, велејќи, кој ќе не насити со месо? Си спомнуваме како јадевме бесплатно во Египет, како да во пустината плаќале за маната. Си спомнувале како јаделе бесплатно во Египет? Евеше риби, краставици, дињи, прас, кромит и лук. Чи не е само месото. Ама сега тоа го нема. Мана, се мана. Ни се здосади од мана. А подоле вели тамо стиховите кажува дека правели убави колачиња, нели, од маната. И маната била доволна храна. Убава здравствена реформа за израелците. Меѓутоа се подсетувале на некој начин, може да кажеме, на старите добри времења. Се подсетувате вие некојаш на старите добри времења? Како да се било добро тогаш, бивша Југославија. Знаеме да кажеме, шубаво беше тогаш. Знаеш што рекол Марк Твен? Старите добри времења се добри, затоа што ни е кратка меморијата. Затоа што секојаш се сеќаваме само на убавите нешта, и еве ги израелците, пазите, убаво ни беше тамо, имаше и кромичи, и лукчи, и салатичка со краставици, потличани и така натаму, па и месо плюс. Не знам месо, ствари, дали добивале, кој знае, ама ајде. Се сеќавале. Секако на место, веројатно понекогаш по нешто им пуштале. Им давале. Ама забораваат дека биле робови таму. Биле под робство. Тешка работа, физичка работа. Ама не, човекот кога ќе посака нешто, видите како е тоа опасно, че умот се сконцентрира на тоа и го сака и готово. И видите, алчноста може да излезе вон контрола, ви не можете да ја контролирате. Таа вас ве контролира и затоа некојаш може би не сте ни свесни дека ја имате, ја поседувате во себе. Еве што се случува. И Господ некојаш исполнува и желби, ако вие ептен плачете како мало дете, сега сакате нешто и ќе го исполни тоа. 31 стих. Тоаш Господ заповеда, па задува ветри донесе подполошки од морето и ги расфрла околу логорот. Значи не беа тоа подполошки што летаа доле на земјата, ги изфрла пред нив. На ден одење и од оваа и од онаа страна на логорот и пазите, на ден одење од логорот. Тоа се било со подполошки и 2 лакти над земјата. Преплавено било. Народот стана и собираше подполошки целиот ден, целата ноќ и целиот утрешен ден. И оној кој собра, најмалку од нив имаше 10 гомори. Ова баш видов колку значи 10 гомори, негде околу, така од прилика 10 товари магарешки. Значи, сега земете магари и да го натоварите.
и 10 такви товари. Најмалку тој што собра, толку собра. Нема доста, не знаеш колко ти е доста. Месото уште беше меѓу нивните заби и знаеме што се случува понатаму. Че видите, губите контрола, ви веќе. Немате веќе контрола, значи алчноста вас ве контролира. Дека тежок проблем, тоа гледаме и кај самиот Павле. Римјаните 7 глава. Што случува во Римјаните 7 глава? Замислете како да Павле, кој што бил добар фарисеј, како е богатиот младич, смета дека го држи целиот закон, безпрекорен, чист, ако за некој е спасението, тогаш е за фарисеите. Пред се, бил почитуван, бил член на Синедрионот, неколку факултети, неколку дипломи, значи немал што немал, ама седнал пред законот и почнал да прва, втора, трета, четврта, пета, шеста, седма, осма, девет, супер, све, 10-та. Затоа што вели во 7 стих, сепак јас го запознав гревот, значи тамо вториот дел негде на стихот, само преку законот, зашто не би ја запознал страстната желба, ако законот не рече, не ќе пожелуваш. Кај бил осведочен, кај се сопнал Павле? Токму на таа, 10-та заповед, кој што пак е суштина на сите. Пазите, тој како Павле може би никош не направил прелюба. Ама што доведува до прелюба? Да посакаш. Може би не е украл, ама што доведува до крадење? Да посакаш. Не е лажел, ама што ќе те доведе до тоа да излажеш? Пак, да посакаш нешто. Марко 7 глава. Сетите се само на Давид, темата со Давид. Посакал, па понатаму се одвивале действијата. Некојаш на нас може би ни недостасува можност само, па затоа и не се случува конкретен греф, меѓутоа што правиме со посекувањето. Марко 7 глава, од 20 до 23 стих, исто така им велеше, она што излегува од човекот, тоа го прави нечист, зашто од внатрешноста, од човечкото срце, значи тоа е длабоко во внатрешноста, а поизмамливо од се е човечкото срце. И можете да го знаете. Излегуваат лоши мисли, разни видови блуд, убиства, кражби, лакомства, лукавства, пакости, разузданост, око лукаво, богохулство, гордост, безумство, сите тие зла излегуваат од внатре и го прават нечист човекот. Не си лажго затоа што лажеш, туку лажеш затоа што си лажго. Суштината е внатре. Не си крадец затоа што крадеш, туку крадеш затоа што си крадец. Тоа излегува од... Ти си таков, и тоа излегува после од твојата внатрешност и едноставно се случува престапот. Ефесијаните 5.5. Послание до Ефесијаните 5.5. Што ни вели овој стих? Зошто знаете го ова добро. Ни еден блудник, ни еден нечист, ни еден лакомец, кој е идолопоклоник, нема наследство во Христовото и Божјето царство. Интересно, лакомството го става со блуд и со нечистота заедно. Интересно е сега ова. Ако лакомството е идолопоклонство, видите сега врската, ако ја кршите 10-та заповед, ви ги кршите сите. Ако сте идолопоклоник, автоматски ги кршите првите две. Што правим со третата? Па ако имате друг Бог, тоеш Исус, знаете, често пати им се обрека на израелците со зборовите, напразно не ме почитувате, држајќи човечки заповеди, односно, можеме да кажеме, служејќи му на друг Бог. Ако вие напразно му служите на друг Бог, тогаш, а сметате дека му служите на вистинскиот, тогаш напразно ќе биде се и вашата молитва, и напразно ќе го изговарате името Божие, и се ќе биде напразно, за жал. Четвртата заповед. Луѓето денеска, ако би можеле, би работеле 7-24, што ви кажат.
Нон-стоп. Зошто немаат? Често пати се случува, јас гледам тука градежни предпријатија, 7 дена нон-стоп се работи. Баш имав прилика на 11. октомври, државен празник, работниците што работат на собранието, работеа. Но интересно. Баш работници што работеа на собранието, работеа. Веројатно треба да се забрза темпото, да се стигне, да се заврши сето тоа. Значи, немате слободен ден, затоа што посакувате повеќе. Што станува збор со петата заповед? Како може да дојде до непочитување на вашите родители? Затоа што посакувате. Сетите се на помалиот син. Побарало таткото пред време, дај ми го ти на мене имутот, парите, се што мене ме следува, јас да идам да си живеам живот. Не тука со тебе на оваа фарма, ќе садам компир или не знам што, сакам да видам живот. Забава. И тоа почитување, тоа е љубов спрема родителите. Знае таткото како му било. Денеска имате икс такви примери, мислам. Потоа спомнавме, не кради, за да украдеш треба да посакаш. Не прави прелюба и тоа го правиш ако посакаш. Не лажи и тоа го правиш ако посакаш. И на крајот 10-та. Че видите како, ако ја кршите 10-та заповед, ги кршите сите. Таа е сршта, таа Бог како да, кога го пишувал законот, пишувал тамо на средината некаде ставил подпис, 4-та заповед, а во 10-та заповед сиже. Значи, накратко, објаснување на целиот закон. Така некако јас го гледам тоа. Зашто сите се опфатени тука. А со падот во грев на нашите прародители Адам и Ева, ние сме со таква природа се раѓа. Пазите, значи, тоа е сечи проблем на некој начин. Сите сме ние себични. Мало дете кој ќе го видиш, ова едното, јас сум гледал со моји очи, 15 играчки има, ова едното само една, ама таа што ова ја нема, и киде ќе сака да му ја земе таа. Јас се сеќавам, бев мал, комшивката до мене исто девојче мало тогаш беше, и ја некојаш ке ми намачкаат дома на парче леп мед. Сакав многу мед. Очигледно затоа сум многу бистар. Сум јадуваше мал мед. Излегувам со мед. И она ке види, мамо, ја слушам, сакам мед. Или нешто друго, или... И така натаму. Мислам да не зборуваме. Мало дете од малечко, првите 3 збора што ќе ги научи се мамо, тато и мое. Обично е така, значи. Такви сме. И навистина ова е сериозен проблем. Ерик Фрум, познатиот психолог, напишал, ако сум она што имам, кога тоа ќе го снема, тоа што сум? Затоа имате денеска самоубиства. Во Шведска, која што е една од најстабилните земји, најголем процент на самоубиства има. Ернест Хемингвеј, сеќавате, може би на проповед од братот Стивен Борд, тој го спомна. Кога зборуваше за Соломон, го спомна Ернест Хемингвеј. Знаете кој е, каква популарност доживел, писател американски, и се самоубил на крајот. Значи, што кажал тој? Животот е само еден валкан трик. Кратко патување од ништо до ништо. Зависи што бараш. Зависи што те исполнува. Зависи што те задоволува. Сето тоа е поради незадоволството што длабоко луѓето го чувствуваат во себе. Денеска немате мир во светот. Се е некако ненормално. Елена Вајд пак ќе запише да се живее за себе си значи да се пропадне. А лакомоста е во суштина себичност. Сега, да дојдеме до решение, овој проблем помалку или повеќе сите го имаме. Ние како христијани треба да гледаме со поинакви очи. Не смееме да гледаме како светот што гледа на нештата. Видовме денеска е материјален, до даска. Се нешто треба да се има и тоа кога ќе се има и тоа си незадоволен, па сакаш повеќе и нема крај. И повторно не си задоволен. Ако на
Значи, ние треба како првин да видиме, ако навистина сакаме да видиме кој сме и колку вредиме, тогаш треба да додадеме сето она кое што не може да се купи со пари и кое што може би дури и смртта не може да ви го одземе. Кои се тие нешта? Еве да прочитаме првин во прво послание до Тимотеј. Прво послание до Тимотеј, 6 глава. Од 6 стих. Побожноста е голема печалба кога е здружена со чувство на задоволство. Видите, човек може да биде побожен, а да го нема задоволството. Побожен под наводници, тогаш ќе испадне. Побожноста оди со задоволството. Се, кој е задоволство? Какво? Зашто ништо не донесуваме на овој свет, ниту можеме да однесеме нешто. Отпаѓа тогаш се што е материјално. Нашите погледи не треба натаму да бидат насочени. Ако ga имаме храна и облека, да бидеме задоволни со тоа. Тие се две најосновни нешта што му се потребни на човек. Тоа од Господа секогаш ќе го има. Праведникот, не видов, вика, бев млад и остарев, не видов праведник да трпи за леп. Ни тој, ни неговото семејство. Ако ga имаме храна и облека, значи да бидеме задоволни со тоа. А оние кои сакаат да се богатат, сега, внимавајте тука, сакаат да се богатат, значи срцето им е во тоа. Сакаат да се богатат. Паѓаат во искушение, во стапици и во многу неразумни и штетни желби, што ги туркаат луѓето во пропаст и погибел. Зашто сребролюбието, значи лакомоста, алчноста, е корен на секакви зла. Некои му се предадува, се отстрани од верата и се прободува себе си со многу болки. А ти Божи човеко, тоа е до секој од нас, бегај од сето тоа и стреми се кон праведност, побожност, вера, љубов, трпеливост, кротост. Значи не е погрешно да се посакува нешто, ама зависи што. Сега, за да се соочиме со овој голем проблем, треба да видиме кој сме, значи да си го видиме идентитетот, всушност да си го откриеме. Кој сме и што имаме? Евреите 13.5. Евреите 13.5. Нека вашето однесување биде слободно од сребролюбие. Значи, нека кај вас нема лакомост, нема алчност. Бидете задоволни со она што го имате. Ке нема лакомост, ке нема алчност, ке нема посакувам ова или она, ако си задоволен со она што го имаш. Како што Павле вели, јас се научив да бидам задоволен во она во што сум, тамо во Филипјаните 4 глава. И по тој ветувањето, никогаш нема да те напуштам, нема да те оставам. Сега, што е тоа што имаме? Како да бидеме задоволни со она што го имаме и дали, ако го сватиме ова, тогаш нема да ни треба ништо друго. Нема да има незадоволство. Што е тоа што имаме? Ние како Божи деца, ако сме Божи деца, еве што имаме. Псалм 73. Почнуваме од најголемото, можеби, не можеби, тоа е најголемото, што го имаме и треба да го имаме, кој што, за жал, мизерно е ако човек, кој знае колку пари има или имот или било што, ако нема. Еве што вели псалмистот, 73 псалм 25 стих. Кого имам јас на небо, освен Тебе, Господи? Кога сум со Тебе, ништо не сакам на земјата. Го сваќате овој цитат, стих. Кога сум со Тебе, ништо не сакам на земјата. Најголемото богатство е Бог. Ако го имате Господа, ако Тој ви има вас, тоа е богатството. Пословици 31.10 е сега на небото, да, тоа е на богатството на небото, ама дали има некои нешта на земјата кои што не прават богати и ни причинуваат задоволство? Пословици 31.10. Знаете овој стих? Кој ќе најде добродетелна жена? Таа вреди повеќе од бисери. Добродетелна жена е богатство. Таа вреди повеќе од било кое богатство и бисери.
Сега, може би, не сите имаат жени, не сите се во брачни односи, или пак е поеднако, но покрај жената и децата се големо богатство. Тие се дар Божие. Че имате жена, благодетна, имате деца, го имате Господа, имате многу нешта. Пак сме во Пословици 17:17. Пријателот љуби во секое време, а во неволе станува и брат. Денеска е големо богатство да имате пријател. Знаете, луѓето им е тешко кога се осамени, кога немаат на кого да се поплачат, со кого да поразговараат, па не знам што и да имаат, се друго, ама се чувствуваат осамени. Да имаш пријател е вистинско богатство, тоа вистински пријател, кој што во неволја ти е и повише од брат. Пословици 3 глава. Сега ова е она што за кое што зборувавме, Ивана ни зборуваше преку поуката. Пословици 3 глава од 13 до 15. Што е она што е навистина огромно богатство да се има, а за жал мнозина, може би го имаат дома и им фаќа прашина, не знаат колкаво богатство имаат во својот дом. Блазимо на човекот што ја нашол мудроста и на човекот кој го придобил разумот. Подобро е да се придобие таа, отколку да се придобие сребро, и таа е поголема печалба и од златото. Мудрост, разум, тоа е тоа од богатство. Кој не знае да го вреднува, наистина многу пропушта. Богат е оној човек што го има словото и што го чита, што го разбира. Живее според него. Вели поскапоцен од бисерите, колку и да се твоите скапоценности, не можат да се споредат со неа, со мудроста, со Библијата, ќе кажем јас. Видовме многу нешта кои што треба да значи не потекнат на задоволство. Рековме Бога го имаме. Кој има благодетелна жена, има големо богатство. Децата се богатство. Библијата е богатство. Пријател, искрен, верен пријател е огромно богатство. Потоа, денеска, како што спомнав предходно, владе хаос, немир. Господ ти дава мир, каков што светот не може да ти го даде. Па тоа е огромно богатство. Настрана лексилиуми, настрана диазепами, било што. Ви имате мир, мир кој што светот не може да го свати. Во неволја пак сте мирни. Тоа е огромно богатство. Што вели посланието Јаков, значи посланието на Јаков. Се подсетиме на тие стихови во 4 глава. Од први стих. Од каде се војните, од каде се борбите меѓу вас, од каде е немирот, се други зборби? Не доаѓаат ли од вашите страстни желби, што се борат во вашите членови? Сакате и немате, убивате и завидувате и не можете да постигнете. Се борите и војувате, немате зашто не молите, барате, но не добивате. Зошто? Затоа што сакате да го трошите погрешно. Барате, односно погрешно, за да го трошите во вашите страстни желби. Навистина, светот тргнал стрмоглаво во овој правец, но нам Господ ни дава мир, кој што е повеќе од било кое богатство или било што. Марко 10:30. Марко 10:30. Знаете, ова е веднаш после разговорот со богатиот младич. И откако Петар и учениците, пред се Петар ќе го поставил прашање, виделе што се случило, како богатиот младич се растажил и си тргнал назад, Петар рекол, а што ќари имаме ние? Ние жртвуваме нашиот бизнис. Може би Петар оставил таму новиот брод свој, чамет, мрежите и сето тоа. Што ние имаме ќар? И Исус ке им каже, никој нема да остави 29 стих, вистина велам, нема никој кој ќе остави куќе или браќа или сестри или мајка или татко или деца или ниви заради мене заради евангелието, а да не прими сега 100-кратно. Која е смисла? 100-кратно сега. И куќи и браќа, не дека тоа се ваши куќи, не дека деца се тоа ваши, меѓутоа исто како да се ваши.
Ние поинеко гледаме, поинеко ги вреднуваме работите, барем така треба да биде. Некако светот. И од озгора скјавате на таа тема, па и вечен живот. Неверојатно, ние сме неверојатно богати луѓе. Само треба да гледаме исправно. И од таму ќе дојде и задоволството. Значи, затоа што незадоволството доаѓа е поврзано тесно со сакањето на нешто, посакувањето на нешто што го немаш, сметајќи дека го имаш, ќе бидеш радосен, ќе бидеш исполнет. Не. Оно што треба да имаме секој од нас средба со Исуса, како прво, како и Самарјанката. Сетете се, повторно, ми доаѓаат спомени од таа скорешна проповед за Самарјанката. Што и понудил Исус? Жива вода. Нешто што ќе ја задоволи за секојаш твојата душа, од која никош не можеш да ожедниш. Побожност и задоволство. Треба да се научиме да бидеме благодарни за сето оно што го имаме. А видите какви се нешта имаме. А може би некој нема маж или жена, меѓутоа го има Господа. Ја има Библијата. Потоа треба да ги сакаме луѓето, да се научиме да ги сакаме луѓето. Зошто? Затоа што не можете ви да сакате некоја да посакувате евата куќа, кола, не знам што. Не можете да сакате, невозможно е тоа. Че љубовта оди заедно, не оди заедно со лакомоста, со посакувањето. Тоа го видовме кај богатиот младич во случајот. Треба да разбереме кој сме. Постојано треба да се подсетуваме нашиот идентитет. Кој сме? Ние сме Божји чеда. Пазите, ние сме синови Божји. Не забравяйте, синови Божји. Се сеќавате повторно на помалиот син. А да се сетиме на помалиот син, кога дошол на себе, што рекол? Кидам јас, сега ќе му кажам на мојот татко, ја ќе бидам слуга. Ке ти служам? Не, ние сме синови. На постариот син што ќе му каже? Кога ова ќе се пожали, па на мене ништо не ми изготви, ништо никогаш не се ми дал, а јас верно ти служам. Што ќе му каже таткото? Па се што е моje е твое. Ти си ми син. А ние сме незадоволни. Па се што е Господово е моje. Затоа што сум јас син Божи. Треба да разбереме кој сме. Не сме ние од мајмуни, нити сме нешто паднатли на оваа земја само за да се задоволуваме на себе си некои наши себични желби и страсти и да отидеме. Не. Ние сме тука да го прославиме Господа. И на крајот треба да научиме да даваме. Ова е против отров, ако така можеме да кажеме, за алчност. Да научиме да даваме. И сега, тука може да спомнем и десеток и било што, знаете, десетокот ние не го даваме затоа што на Господ му требаат пари. А Господово е сето злато и сребро на земјата, нели? Зато што нам тоа ни е потребно. Нам пред се ни е потребно тоа. Па наше да одлучиме дали ќе бидеме како Павле и ќе се научиме да бидеме задоволни во она во што сме. Павле го научил тоа, вели у Филипјаните 4:11. Или пак ќе го спомнам на крајот и Ги де Мопасан. Се сеќавате кој беше овој? Француски писател. Ги де Мопасан. Тој преку ноќ, односно за кратко време станал популарен, од непознат популарен. Преку тие негови раскази и се тоа што го пишувал. И имал се, така да кажеме, во тоа време, на крајот на 19 век, и јахта, некоја си јахта за тогашно време, и било што, се што можел да посака, како е и Соломон, да се сетиме, на Соломон. Но, 1192 година ќе се обиде да си го одземе животот. Безуспешно, но кратко после тоа ќе полуди, ќе заврши во некоја приватна лудница, за да кратко после тоа и заврши со својот живот. И не ни знаел, ни самиот дека ни тие негови раскази, пишување, запишал зборови кои што супер одговарале за неговиот епитаф подосно. И е што запишал.
Посакував се, но не најдов задоволство во ништо. Можете да посекувате и брда, и планини, и било што, но задоволство во тоа нема. Ние видовме дека алчноста, лакомоста е опасен грев, ни не засега сите. Сите од мене до сите вас. Сите. Не е се само пари во прашање. Не. Тука спомнавме многу работи. Секој ден нешто може човек да посака. Нешто што нема. И тоа може би да е пред се туѓо. Тука е проблемот. Па да го посака да го има веднаш, па и тука да навлезе во многу проблеми, во многу искушенија, како што читавме од стиховите. Но ништо од тоа не носи вистинско задоволство. Вистинско задоволство го имаме во Господа. Видовме дека ние сме многу богати луѓе. Го имаме Господа, кој има благодетна жена и тој има големо богатство, кој има деца и уште поголемо богатство. Библијата е огромно богатство. Пријател е огромно богатство. Тоа што од каде не е задоволството кај нас? Ако го има. Може би гледаме како светот, може би сме паднале на тоа ниво да гледаме како светот, па имајќи повеќе нешто ќе бидеме порадосни, посреќни. Не. Нека Господ не води, нека не чува да сватиме колку е опасен овој грев и како со Божја помош можеме и тоа да го победиме. Слава на Бога. Амин.